Но, да не елаборираме премногу, јас само на тие што во СДСМ, сепак тие се главната партија во владата и тие носат најголемата одговорност, иако ДУИ е тој што управува со државата од, да речем, од Илинденска, односно од Мала Речица, треба да бидат свесни дека доколку се обидат да го направат овој план, да го спроведат. Ова е нивен план, не е мој план, не е мој заговор, не е теорија на заговор. Се разбира, се разбира. Значи, повторно, доколку се решат да го спроведат овој план, треба да бидат подготвени дека ќе летаат глави, дека ќе има убиени луѓе на улици. Граѓаните, македонскиот народ особено му е преку глава од сѐ. И Ковачевски, Маричиќ, и сите останати во владата треба да знаат дека премината е секоја црвена линија. Значи, луѓето веќе ова делува малку тешко и заканувачки делува, особено од новинар кога доаѓа, меѓутоа треба да бидат свесни дека за вакво национално предавство, кој што беше и Преспанскиот договор, промена на уставот, но за ваква работа, да се обидете да ја предадете државата на владеење на други луѓе, да ја поделите државата, не само што тие што учествувале во тој план ќе бидат санкционирани, повторно се плашам од најцрни сценарија да бидат убивани луѓе по улици, ќе има далекосежни последици по сите нивни, по целите нивни семејства.